ste u štednoj epizodu od Češko stoluće. Naša današnja gostinka je nikad kraljica na Maršišu. Marija Luiza, samo za vas. Danas na Češko do stoluća naša gostinka je Marija Luiza. Dobre lede. Dobro te najedu. Kako ste? Super, izmoreno. Konečno se načekav me da snime emisiju. Konečno, poslom toliko vreme, poslom toliko dogovaranja. Se smetaš li sebe si za psihopat? I da li nekogaš si se isplašila samata od sebe? Секој са бајле кој ќе станам се плашам од само себе. А дали се сметаш за психопат? Па понекогаш да, во некој ситуација да. Во... Со дечковци или? Дечковци. Па, општо за све. Поголем... Ама во некој ситуација. Не во сите? Не во сите. Да не те разберам погрешно? Не сум толку голем психопат, значи сум малце. Да. Поголем дел од твоите колешки те мразат, ама јавно никоја не го кажува тоа. Па не смеат. Зошто? Зошто? Очигледно. Заради првото прашање? Па не заради првото прашање, него. Јеби га. Кога си најдобар. Може си љубоморни зашто си кралица на бакшиш? Може да. Знаеш ли која од нив најмалце те сака? Која најмалце ме сака? Да. Вака, што мислиш ти од твоите колешки, најмалце која те сака? Појма неам. Па сите се понашаат оке со мене. Сите се добри, мислам. Значи, ти кога ги се сакам поја... колешките сепак. Какво мислење имаш за Андријана Петрушовска? За Андријана Петрушовска? Млада е. Доста е млада. Има ли потенцијал? Има. Потенцијал има за пеење, нормално. За дали... друго, не знам. Дали мисли, сметаш дека ти е конкуренција? Па, искрено ти кажам, не сметам за ниједна колешка кај ми е конкуренција. Значи, ти си number one? Па, нормално за себе. Имам високо мислење. Што ќе беше доколку не беше ова што си денес? Што ќе бев? Со што ќе се занимаваш? Знаеш ли дека не сум размислувала на таа тема? Немам поима. Доктор? Не. Сигурно нешто поима немам. Сигурно со некоја уметност би се занимавала, али со шо? Не знам. Може би цртала. Какво мислење имаш за OnlyFans? И дали ти би се приклучила на OnlyFans? Не би се приклучила јас, али не имам некој... Тебе Инстаграмот ти OnlyFans, да, што ти OnlyFans? Да, нормално, јас се и промовирам на Инстаграм. Некој ќе каже дека си зависна од пороци. Дали има вистина во тоа? Порок зависи каков? Пример. Пороци? Пример, алкохол, наркотици... Не конзумирам. Коцка... Не се коцкам, само со животот. Значи, немаш пороци? Не, немам пороци. Дали си зависна од секс? Зависна од секс? Па, не дека сум зависна, али... Зошто да не? Ипак, тоа е природно, мајка природа. Колку пати неделно имаш секс? Сега моментално? Да. Моментално само работам и спијам. Значи, немам време за сама себе, не камо ли за нешто друго. Дали тоа значи дека си сингл? Та... Да. Размислуваш, значи не е така. Сингл сум. Имаш симпатија? Симпатија имам много. Много симпатија? Много симпатија имам, да. Што повеќе те привлекува? Сек за една вечер или врска? Па сега сум да ти кажам искрено во тие години што повеќе сакам некоја врска сериозна неголи сек за една вечер. Тоа так. Си го поминал? Тоа веќе било на 20. Што треба да има еден маж за да биде во искревет со тебе? Треба сега, треба да има многу работи. Мислам на многу работи гледам. Значи гледам како изгледа, гледам обавезно му ги гледам патиките, чевлите, дали му се прљави или не. Не знам, имам некои такви психопатски мора да мириса значи, перфектно, хигиена. Хигиената на прво место. Многу работи гледам, многу. Стварно. Значи, тој сега треба... Сега треба биде стварно некој перфектен за да биде со мене. Топ 3 места на кои сакаш да водиш љубов? На шанк. На, не на машина. На машина за парење, ама да е на центрифуга, значи, она... Баш во најакото. Не знам. И у кујна може. Значи тоа значи дека си добра домаќинка? А у кујна да. Знаеш да сготвиш? Знам да сготвам. Болоњезе правиш? Да, тоа ми е умилено јадење. И знам јајца, обавезно две, значи пар мора да се. Парен број. Да.
Дали си влюбена? Во сама себе секогаш. Дали си влюбена во некој дечко? Малце. У некој од тие симпатиите? Да. Дали се случило да украдеш дечко од најдобра другарка? Не. Не, таму не се мешам, не чепкам, не ме интересира и... Не ги гледам така дечковците на моите другарки. А дали тебе некој ти украл дечко? Дали си била ти у таква ситуација, некоја твоја другарка да го украде твојот дечко? Другарка не, али познаничка со која секој ден сум пиела кафе, да. Кој знае како завршило? Познавајки те тебе? Како завршило? Па, штета што не бев, што не се наоѓа во таа држава, во тој момент кога разбрав. Маш кој што те привлекува од нашата естрада и кој воопшто не те привлекува? 100% има некој. Не знам, дај ми некој предлози. Не можам да ти дадам предлози 100% да ја привлекува некој. Пејач? Пејач. Леле, врска. Ајде, пејач нека биде. Не знам. Мора да има еден. Пејач, пејач. Кога ќе го видиш, те привлекува. Леле, не знам. А кој не те привлекува? Кој не ме привлекува? Па сите останат. Жаре Бербер. Пример. Не знам. А кој те привлекува? Мора да има еден. Не знам, чекај. Еве, некој што си пеела со него. Дали некој од тие што пееш со него? Обично со тие што работам сум во конфликт. Во работата не можеме никако да се согласиме. А вака приватно, па и не се дружам нешто. Не знам кој. Не знам, стварно. Дали, е пример, Иван од Либеро Бенд би те привлек? Иван многу го сакам. Многу го сакам, стварно многу го сакам, али она на посебно место ми е, како пријател. А вака, па, што знам, никогаш не сум го гледала на тој начин. Зошто не ви е толку интензивно дружењето како предходно со Моника? И дали е вистина дека во еден период бевте скарани? И бевте, мислам дека се отследивте од Инстаграм. Интензивно. Вчера бевме заедно. Али... Не, ја не прашувам за вчера, обшто прашувам. Нон-стоп сум на работа. Моментално Моника е заљубена. Е, работата све и за љубов, да. И за све, све е работата. Значи, кај мене е проблем работата. Значи, ти можеш да се вадиш само на работата? Не само што се вадам, да, на работата, али тоа е проблемот најголем. Иначе, Моника е моментално заљубена. Ага. Барам така мислам. Значи не знаеш, не сте толку близко. А едно време се отследивме од Инстаграм, да бевме налутени, таа ми се налути мене, јас неа, али тоа беше кратко, една недела само. Значи не сте како порано? Сме, али очу немам време поради тоа, и почесто цело лето бев битола, и заради тоа не бевме заедно. Да. Сега веќе, еве колку сум, едно 10 дена сум во Скопје. Дали би влегла у задруга? Не. Зошто? Нема шанс. Ти, ја мислам дека ти имаш профил само за задруга. Па ја мислам така. И карактер така, дека имаш. Дека имам, али не би си упропастила кариерата за тоа. А гледаш за друга? Гледав порано, сега не. Да, како ги коментираш Дијана Уджи што е внатре за друга? Не знам што се дешава со нејзе. Јас за неа разбрав од Моника слушно, знам дека и беше другарка нешто. И ја видов, али немам некоја мислење, не ми е некоја битна особа или специјална особа да ми привлече внимание. Не ми привлекла внимание, така да не може да ја коментирам, искрено. Дали планираш да изведиш некоја песна? Да. Кога? Спремам. Пред нова година ќе излези и ќе биде дефинитивно хит. Мислам дека знаеш дека све ќе покупам. Сигурна сум. Која пишува? Работите кои ги правам се ги правам одамна сигурно, затоа и толку години не сум извадила ништо. Орца. Текстот, музиката ќе видиме. Аранжманот кој ќе го прави. Спомошна биде... бока од рафинерија, спотот ќе го снимам Вајлда Пајнер Бугарија. Ќе го снимам. Значи газење. Газење ќе биде, ти кажувам, ќе ги покупам сите. Седеме прашање од Инстаграм. Дали ти се природни градите? Веројатно на сликата што ја ставив така и ми изгледа дека не ти се природни градите. Градите не ми се природни. Дали само тоа не ти е природно на тебе? Само тоа. Друга немаш ништо? Немам ништо. Друга да сведе? Добро, имам мали корекции, нормално, али тоа не... Корекција е само. Што мислиш за Давид Давидовски? Давид? Леле, срцка ми е. Го обожавам. И другар ми е.
поздрав до Давид. Најголем бакшиш во една вечер? Не смеам да кажам. Ајде, сите знаеме, гледаме по ТикТок тоа со туцињата дека се ладиш. Ама не смеам да кажам. Ако кажам, значи не само од Македонија, ујапо ќе ме брка и цел Балкан. Бакшиш тоа што има? 5, 10, 2, 3, 4. Во евра треба кажам или? Ај во евра полесно. У денари многу ќе ми изгледа. 5 и нешто. Лажеш. Не. Ти се гледа дека... Океј, 310.000 денари, точно. Е, сега ти рачи неколку е тоа. Која е потребата да се слика полугола на Инстаграм? Која е потребата? Дали така вадиш поголем рич? Искрено ти кажам, откако почнав да објавувам некои такви слики по Инстаграм, некако почнав да одам напред. Инаку, се нешто ми беше како тапкање у место. Значи, која реши да се разголиш, кога реши да се... Е, сега ќе ви покажам. Која сум и што сум? Шо е, уствари, шоу бизнес. Тргнав напред и мислам дека народот во денешно време ја гледа музиката, не ја слуша. Дали имаш некој идол на кој што се гледува? Идол? Да. Идол не имам како идол, али искрено... Некоја пејачка, што кажа беш како не, пример. Не кем да бидам како... Кој ќе порастам, сакам да бидам како Марија Луис, се забавам. Не знам, ми се свиѓа пример стилот на Крлеуша, како се облака и увек крадам он не за некои идеи. Али само идеи некои, така. Се имам една рубрика или-или. Или-или, ајде. Скопје или Битол? Скопје. А зашто не Битол? Па... Тука е кеша. Yes. Овде ми е животот, овде ми се пријателите, се ми овде. Освен фамилијата што ми е Битол, да кажам. Иван Либеро или Сани? За. Зависи за шо или-или. Сега, кој ти е подрак? Подрак, искрено Иван. По-близо? Иван. Какво мислење имаш за Сани? Пошто некој вика дека не си во добри односи со неа, дали добри, е тоа вистина? Баш сум во добри односи со неа и соработуваме и... Океј. Немам нешто да кажам да е ругам или немам потреба тоа. Немам, не се имаме заберено никогаш, така да немам лошо мислење. Секс во кола или секс во шума? Секс па, на машина. Ако си во шума, валјда ќе бидиш у кола. На двор сеа. Са. На хауба. На чукол. На кола. На кола. Бакшиш или љубов? Бакшиш. Од љубов нема ништо. Бакшиш. Само бакшиш. Само бакшиш. Фит или дебел дечко? Фит. Дебелите не ги бива? Па, не знам дали ги бива или не, али што знам некако. Сепак секој треба да се пази на себе. И за крај, што ќе им порачаш на твоите фанови, пошто ти имаш машки фанови, немаш толку женски. Или имаш и женски? Имам и женски, бе, оти така сега... Па когу имам понуди и... имаш таму, кога ќе ставиш Ask Me, Question, Turn, Turn? Имам и женски, значи, ми сакат и чупињата, на битолски, ја кажам. Ми сакат и женски, тоа збори. Ама машките повеќе? Добро, нормално. Што ќе им порачаш за крај? Што ќе им порачам? Дајдете на моите настапи и... Трошите повеќе пари, нормално намер. Оставајте повише бакшиш. Фала ти многу што беше моја гостја. Фала и на тебе. И... Се гледаме во наредна прилика.